Познати судиите за третата рунда на Првата македонска фудбалска лига, која се отвора веќе денес во Гостивар со мечот за прва победа меѓу Арсими и Башкими. Првата ќе ја дели Александар Василевски, а ќе има поддршка од Гоце Петрески и Мартин Дејановски како негови помошници, додека пак Фуркан Идризи ќе биде четврти судија. Во ВАР собата ќе бидат Фатмир Бафто и Мишо Георгиевски. Правата во Кратово на мечот меѓу Силекс и Скопје, кој стартува утре во 16 часот, ќе ја дели Благо Чаралевски, а негови асистенти ќе бидат Никол Чедрнковски и Петар Степановски. А пак Стојанче Стојанов од Штип е четврти судија. Во ВАР собата ќе бидат Александар Груевски и Фуркан Идризи. Половина час подоцна, Јован Качевски ќе им суди на Тиквеш и Шкендија Рачиново во Кавадарци, а ќе му помагаат Мишо Георгиевски и Климент Ристовски. Четврти судија ќе биде Владимир Георгиевски. Во ВАР собата ќе бидат Александар Урошевиќ и Дарко Виденик. В недела од 16 часот и 30 минути ќе стартува мечот меѓу Струга Трималум и Вардар, а главен арбитар ќе биде Дони Ристовски, а ќе му помагаат Драган Трпчевски и Душко Панов, а пак Боби Величковски биде во улога на четврти судија. ВАР судија ќе биде Стојанче Трпчевски, а пак Мартин Дејановски АВАР судија. Колото се затвара со мечот меѓу Шкендија и Брегалница, закажан за во 19 часот. Делител на правата ќе биде Владко Илиовски, со неговите асистенти Борис Трајков и Дино Коневски, а пак четврти судија ќе биде Мартин Дејановски. Во ВАР собата ќе бидат Никола Костенчев како ВАР судија и Гоце Петерски ќе биде АВАР судија.